За две години градоначалнички мандат, градоначалникот на Карвинци Јордан Насев се пофали со проекти на ВМРО-ДПМНЕ. Вака денес од локалниот партиски огранок на најголемата опозициска партија го оценија градоначалничкиот отчет на Насев. За две години немате реализирано буквално ништо. Се китите со туѓи перја, се фалите со проекти кои пред две години не ги признававте, а сега велите дека сте ги направиле. Вашето иронично обраќање ќе изнуди огромен гнев кај граѓаните, а најмногу кај оние кои верувале во вас и го дале гласот за вас, а сега се видно разочарани. Пазарот во Карвинци е проект започнат и завршен на претходната власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Не успеавте ниту да го ставите во функција. Домот на културата во Таринци, каде што го користите за да држите говори и да манипулирате, е исто така проект на претходната власт. Дали не ги измамивте жителите на Нов Караорман и на населбата Ванчо Прќе во врска со социјалните станови? За две години мандат во општината се реализирани 74 проекти. Дел од нив секако дека се започнати во мандатот на претходните градоначалници, но се завршени и платени сега, возврати градоначалникот Јордан Насев. Вкупната бројка од 46 проекти кои што се реализирани во сума од 135 милиона денара. Имаше започнато проекти кои што беа во завршна фаза, меѓутоа имаше проекти кои што беа и во почетокот на почетна фаза. Дополнително имаме за 100 милиона денара или милион и пол евра средства кои што се 15 проекти во тек на изградба и имаме аплицирано уште 13 проекти за близу 2 милиона и 800 илјади евра. Околу становето во село Нов Караорман и во село Колонија, овие социјални станове по барање на власта на ВМРО-ДПМНЕ беа земани од стамбеното претпријатие и повторно дадени на користење на општина Карвинци. Координаторот кој што е од иста политичка партија како и неговите претходни двајца градоначалници, можеби ќе одговори за која намена се направени 24 милиони долг на општина Карвинци, бидејќи доколку го немавме тој долг, ќе направивме една училишна зграда нова во село Таринци.